Околу 160 карикатури од 60-тина странски автори пристигнаа годинава на конкурсот, што го објави Организациониот одбор на Фестивалот на хумор и сатира „In Vinica Veritas“. И годинава основното мото под кое твореа авторите беше „Љубов, вино и антика“, па во сите дела провејуваат мотивите што се карактеристични за градот домакин. Според Славчо Данев, директор на Домот на културата „Тошо Арсов“ од Виница, кој е и организатор на фестивалот, тричлената жири комисија немала лесна работа да ги избере трите најдобри карикатури. Жирито ни беше составено од многу познати личности од доменот на карикатурата: Мици Јанкуловски од Светската галерија на карикатури, Остен, Александар Блатник, минатогодишниот победник, и Панде Петровски од Битола, македонски карикатурист. Да ги спомнам кои се наградени оваа година, тоа се Недељко Убовиќ, Србија, Ранко Гузина од Србија и Дамир Новак од Хрватска. Помалку необично и несфатливо, за разлика од изминатите години, годинава на фестивалот не пристигнала ниту една карикатура од Македонија. Со тоа е прекината традицијата и можноста секоја година некој од наградените да биде и домашен автор. Минатите години, значи, задолжително, не задолжително, туку така се случуваа работите и самото жири бираше, имаше македонски автор. Меѓутоа, оваа година, со тек на годините се чувствува стагнација на ова поле, оваа година најмногу и затоа, значи, победниците се и најдобри, меѓутоа убаво ќе беше да има и од Македонија, но што е тука е. Доделувањето на наградите за најдобрите годинешни карикатуристи ќе биде в понеделник во рамки на свеченото отворање на фестивалот. Годинашната фестивалска програма ќе започне со изложбата на сите пристигнати карикатури, а потоа следува стендап настапот на актерката Весна Бејби Петрушевска.